Јас сум Ивана Димитрова Журовска, имам 27 години и сум вработена во ГД Гранит од Скопје. Член сум на СКИП, кој што се грижи за правата на градежниците од областа на градежништвото. Нашата фирма е надалеку позната по својата успешна работа, бидејќи имаме најсовремени машини и технологија на градба. Во фирмата се вработени околу 2000 вработени, од кои 1400 се мажи, а 600 се жени. Моментално сум на работа на кривичниот суд во Скопје, објект кој што е државна важност за нашата република. Работиме 5 дена во неделата, по потреба, со наредба, работиме и за време на викендите, меѓутоа дополнителните часови ни се платени во согласно со колективниот договор на друштвото. Бруто платата ми изнесува 400 евра. Нашите градилишта се современо опремени со канцелари, компјутери и интернет и имаме соодветни простори за лична хигиена на секој од вработените. Исто така, поседуваме и лична заштитна опрема и имаме лице, координатор за заштита при работа во случај на повреда на било кој од вработените, кој што е обучено за прва помош. Мислам дека е вистинска привилегија да се работи на еден ваков голем објект, каде што секојдневно се работуваме со врвни инженери, техничари и мајстори. Секако, за да се биде успешен инженер и успешен во својата работа, покрај напорната работа е потребен и добар одмор. Своето слободно време и годишниот одмор јас целосно ги користам за да ги поминам со својот сопруг и своето синче. Малку е напорно бидејќи се работи на објекти и се работи некогаш по повеќе сати да се чува едно малечко дете, меѓутоа од нас од голема помош не е тоа што нашите родители живеат во истиот град каде што работиме и ние и тие се грижат за нашето дете кога ние сме на работа. Јас сум задоволна од мојата работа многу и таа целосно ми исполнува и би сакала да ги мотивирам сите млади инженери активно да се вклучат во оперативата бидејќи навистина знае многу да исполнува.